Palazzo più oggi in ordine. Concerto, prestampa e sublimat от целокупната работа, посветеност и труд на ова прекрасно културно-уметничко друштво. Велат дека културата представува представа на една нација, носи нови светови, опа на нови хоризонти. Токму тоа е вистинскиот збор кој што го опишува културно-уметничко друштво Јане Санданци, представува еден вистински амбасадор на македонската култура и македонската традиција, со кој што имаме остварено мрежа и бројни настани како во нашата земја, така и напор во земјата. Почитувани, јас наистина не би сакала многу да должам, јас би бидам поканила заедно да го погледнеме и да уживаме во овој но пред се би сакала да го поканам и нашиот колега Едмон Горелов, хореограф Александар Ансов, да земе збор за да се покажа да уживаме. Добро вечер, почитувана публика од мене. Од мое лично име, од името на оркестарот, на Јане Санданци, инструменталисти членови, мојстано, играчи, игроки и игроорци, на клуб Јане Санданци, долуголишни членови, генерација која што по 44-ти пат во Неготино, ќе го изведе и репрезентира својот годишен концерт од тековните активности на секоја година, 44 години. Ова вечер ќе се запознаете и ќе погледните играорна структура, вокална, инструментална, сите комплетно, како состав, ансамбл, кој што во живо, ќе ги изведе сите тековни концерти, настапи во државата Македонија и надвор од неа. На фестивали, државни и надвор од Македонија. За да на крајот од годината, председателот на културно-уметничкото друштво, Ѓорги Стојанов, да поканувам да се качи и да го прими признанието од Центарот за култура за развој во фолклорната дејност и допринос во сите 40 години. За да и самиот председател достави признание за долгогодишниот развој и успешноста на фолклорната дејност на нашите стари членови, млади, стари и сега веќе дел од одборот на управа и функционирање за негување и зачувување на сите досегашни членови, а тоа председателот ќе додели на господинот играорец, активист, член Никола Јованов Жира. На Дејан Лазаров. Јане Санданци и Центар за култура, АЦО Ѓорже Неготино,
работат, работеле и ќе продолжат да функционираат заедно во развојот на успешноста со работката на опорната дејност и понатаму во државата. Студијана Сандански, председателото Кибарелова на директорката и на сите мои колеги од истата институција, Господја Роска Илиева, Вими Ташера, Горан Димов, Борче Мицков, Павле, Елица и Стево, кои што заедно функционирахме, подготвувавме апликации, доставувавме за да бараме финансиска конструкција, која што оваа година Кудјане Сандански достојно, гордо и честно искористи 186.000 денари во текот на цела година за оркестарот на Кудјане Сандански, за играчите да може да дојдат со превод од две места кои што функционираат во град Лотино, на сите учесници, активисти и стручни соработници, за да можеме после две години да се покажеме во цела тековна 2022 година успешен во развојот на фолклорната дејност. Од моје лично име, уште еднаш да поздравувам и да оставам да уживате на конкретно. Thank you.
어머니들. 아멘.
Thank you.
Bosiljok mirisa. Thank you.
Thank you.
Děkuji. Děkuji. Ode to, nema gajle.